Добро вечер. Вие ги гледате вестите во 18 часот, а ова се настаните на денот. Снабдувањето со нафта стабилно. Нема причина за ценовен шок. Ако некој го помине Рубиконот, тогаш ќе бидеме жестоки. Мицкоски очекува дека нема да вивнат цените во маркетите. Нема неуставни одредби во законот за прекршоци. Уставниот суд ги отфрли иницијативите за Safe City. Го препознава возилото и регистарскиот број на возилото, тој не препознава јазик. Одбележана годишнината од депортацијата на македонските евреи во логорот Треблинка. Постои само една историска вистина. Состојбата во државата е стабилна, владата внимателно ги следи предизвиците, изјави и премиерот Мицкоски по средбата во Стопанската комора со Советот за странски инвестиции. Попладнево во владата пак средба со представници на големите маркети и трговците. Пред владата е Маја Стојановска. Маја, има ли информација околу епилогот на средбата и дали се уште трае истата? Тања, според последните информации кои што ги имам, средбата овде во владата помеѓу премиерот Христијан Мицкоски, министерот за економија Бесар Дурмиши и представниците на маркетите од земјава се уште трае. Каков ќе биде епилогот? Од владата најавија дека ќе испратат соопштение веднаш по нејзиното завршување, но претходно премиерот Мицкоски попладнево во изјава посочи дека целта на оваа средба е да им се презентираат, како што рече, аргументите кои што владата ги има, дека во моментов маркетите немаат никаков основ за нагло зголемување на цените на прехранбените производи и покрај случувањата на Блискиот Исток и наглото зголемување на цените на нафтините деривати кои што полека се стабилизираат. Премиерот Христијан Мицкоски исто така истакна дека економските параметри во земјава остануваат стабилни во време на овие глобални предизвици, дека нема потреба за никаква паника и дека владата има механизми за справување со евентуални ценовни шокови. Сепак тој нагласи дека инспекциите остануваат на терен низ маркетите и дека секое било какво неовластено зголемување на цените ќе биде жестоко казнето. На терен инспекторите остануваат и на бензинските пумпи, каде што Мицкоски посочи дека досега биле регистрирани околу 30 на прекршоци. Мицкоски потсети дека земјава останува земја со најниски цени на нафтините деривати во регионот и во соседството, истакнувајќи дека резервите на нафта во државава исто така се стабилни. Тука предлагам да го слушнеме премиерот. Направени се околу 1000 контроли од страна на ДП и Државниот пазарен инспекторат. Констатирани се 30 пропусти. Дел од тие се од поголем карактер, дел од тие се помал карактер, согласно закон и согласно прописи ќе се постапи. Ќе ги искористиме сите алатки на еден нормален начин преку диалог да дојдеме до решение. Но ако некој го помине Рубиконот, тогаш ќе бидеме жестоки. И јас сите овие индикатори и сите овие параметри и аргументи денеска на состанокот со ланците маркети ќе ги презентирам. Ке разговараме отворено кои се предизвиците, како ние како влада можеме да им помогнеме, а се со цел да се одржи ценовната стабилност, да не дојде до зголемување драматично на инфлацијата. Предходно од опозицијската СДСМ на пресконференција го обвинија премиерот дека додека сите земји од регионот започнале со воведување на мерки за ограничување на цените, македонската влада не презала ништо. Да слушнеме и оваа изјава. Кога ВМРО беше опозиција, бара, ветува намалување на акцизите за горивата. Ја добија довербата од граѓаните и ги излажаа граѓаните. Денеска кога се на власт, кога можат да ја намалат акцизата, да ги намалат цените, гледаме дека одбиваат. Иако на светските берзи цената на нафтата се намалува, граѓаните на Македонија плаќаат поскапо гориво.
Така, Тања, како што посочи ти претходно, Мицковски попладнево оствари редовна средба и со Советот на странски инвеститори, од каде што председателот на Советот Виктор Мизо посочи дека по спроведено истражување се покажало дека 55% од странските инвеститори во земјава повторно би реинвестирале, додека премиерот Христијан Мицковски истакна дека е двоцифрен бројот на странски инвеститори кои што климата во земјава ја сметаат како позитивна. Она што исто така се разговарало на овој состанок е решавање на проблемот на транспортерите. Мицковски посочи дека постојано се работи на овој проблем на билатерална основа и дека најверојатно крајното решение ќе биде да се издаваат годишни визи со повеќе кратен влез и излез во Шенген зоната. Тоа би биле сите информации од тука, како што кажав, го очекуваме епилогот во соопштението кое што го најави од владата. Ти благодарам, Маја. Оспорените одредби од Законот за прекршоци се уставни. Судот ги отфрли сите иницијативи за безбеден град. Деталите за ова од прилогот на Јана Јосифовска. Уставниот суд ги отфрли трите иницијативи за Safe City системот и одлучи да не поведе постапка. Според судиите, системот не предизвикува нееднаквост на граѓаните на начинот кој го наведоа подносителите на иницијативите. Во нив се оспоруваат повеќе одредби од Законот за прекршоци, за електронско евидентирање и известување на граѓаните, за кои според подносителите не се користи и албанскиот јазик како службен во државата, начинот на достава и прифаќање или неприфаќање на одговорност за сторен прекршок, како и дека системот не се применува рамномерно на целата територија на државата, туку само во Скопје, Тетово и Куманово. Уставните суди во текот на расправата беа со поделени ставови околу уставноста на законските измени. Според судијата известител Ана Павловска-Данева, законските измени не се косат со уставот, а во начелото на Законот за прекршоци стои дека се применува и Законот за јазиците. Ние предлагаме во принцип отфрлање на нашата надлежност, бидејќи не наоѓаме во ниту еден од аргументите и за ниту еден од предложените одредби да бидат укинати или поништени, зависи како кој од иницијаторите предлага. Не наоѓаме причини за поведување на постапка. И председателот на Уставен Дарко Костадиновски на иста линија. Со законските измени за безбеден град не се ускратуваат правата за употреба на јазиците, а системот, иако има некои слабости во почетна фаза, сепак според него ја исполнува целта. Проектот Safe City е така проектиран да препознае возило. Го препознава возилото и регистарскиот број на возилото, тој не препознава јазик. Возилото нема јазик. Значи, по мене, сосема пологично би било и исправно би било пораката, како прво дејствие, што се упатува да биде на македонски јазик, затоа што не смееме да заборавиме дека македонскиот јазик е официјален јазик на оваа држава. Според излагањето на уставните судии од немнозинските заедници, Осман Кадриу, Насер Ајдари и Фатмир Скендерпак, забелешките во иницијативите се издржани. Отсутството на јасна законска гаранција дека ваквите известувања ќе се вршат на службените јазици утврдени со Уставот создава правна празнина која може да доведе до повреда на уставниот режим на употреба на јазиците. Дали граѓаните имат гаранција, ве молам, дека нивните податоци нема да бидат злоупотребени? Немат гаранција. Тие што ги имат тие закони, тие ги повредуваат овие права. Меѓу подносителите на иницијативите за Safe City се Зијадин Села, Или Редаути и Елми Азири. Посебна иницијатива има од Или Пачуку, како и од Алијанса на Арбен Таравари. Уставните суди на денешната седница ја разгледаа иницијативата за платите на судиите и обвинителите. Судот ја запре постапката која беше покрената лани во декември за намалување на коефициентите од 2024 година, кои не се веќе во правен поредок, а по сопствена иницијатива Уставен ќе поведе постапка за новите измени за платите на судиите од февруари годинава и како што најави оттаму ќе се спрема нова конечна одлука. Меѓу клучните аргументи се уставно за гарантираната независност на судската власт, владење на правото и поделба на власта. За новите измени за платите на обвинителите пак, уставните судии немале мнозинство, соопшти оттаму. Уставниот суд од 4 март оваа година за прв пат ја внесе најголемата реформа со емитувањето на седниците во живо на официјалната веб страница на судот, зашто денеска со поддршка се огласи делегацијата на Европската Унија во Скопје. Добар чекор за транспарентноста. Граѓаните сега може да ги следат седниците на Уставниот суд онлайн во живо.
Отвореноста и јавниот пристап до правдата ја зајакнуваат довербата во институциите и во владењето на правото, пишува по постот на ЕУ делегацијата. Премиерот вели не го познава лично. Опозицијата будно ќе го следи работењето. Правниците со големи очекувања од идниот државен обвинител. Не може да му се закачат партиски припадности, блискости. Европарламентот го изгласа извештајот за стратегијата за проширување на литванскиот европратеник Ауштревичиус, која се предвидува забрзан процес без билатерални блокади и на база на заслуги. Поддршка доби од еврокомесарката Коси од известувачот Вајц. Деталите од Јован Ѓорговски. Со 385 гласа за, Европскиот парламент го изгласа извештајот за стратегијата за проширување подготвена од литванскиот европратеник Петрас Ауштревичиус. Во документот се нагласува потребата од надминување на билатералните блокади во Советот на Европската унија и обезбедување на пристап базиран врз заслугите на земјите кандидатки. Поддршка за извештајот даде еврокомесарката за проширување Марта Кос, која нагласи дека сегашната методологија е стара и неприлагодена на моменталната геополитичка ситуација. На ист став и литванскиот европратеник, кој ги повика европските институции да ги отстранат внатрешните пречки. We are using enlargement methodology, which is plus minus 40 years old. Based on the European Treaty, we need two unanimities for giving a candidate status and to finish. And we don't really ask to abolish this. It is in the treaty. What we are asking is that for in between, when we need 150 unanimity decisions, we do it differently. We are witnessing fundamental events and changes in the European Union and in our neighbourhood, with a clear understanding of the needs, further enlargement and deeper integration. Поддршка изрази известувачот за Македонија Томас Вајц, кој повтори дека Унијата мора да ги исполни дадените ветувања кон земјите кандидатки. We need to deliver also on our promises towards the countries that we have been engaging with. In this current situation and global situation, we have to step up our efforts in supporting the countries in their ability to actually deliver on the reforms. Во дебатата се вклучи и бугарските европратеници кои не пропуштија да упатат критики кон земјава за, како што кажаа, дискриминацијата на бугарите во Македонија. Повторија дека се противат на промена на начинот на носење на одлуки во Унијата. В Европейския съюз няма място за дискриминация. Аз бих искал да призова властите в Република Северна Македония да наваксат изоставането, да изпълняват ангажиментите от преговорната рамка. Че разширяването изисква единодушието на държавите членки. Опитите този принцип да бъде заобиколен в името на краткосрочни политически цели са недалновидни и трябва да спрат. Сепак и покрај поддршката во Европскиот парламент, евентуална промена во начинот на носење на одлуки во Унијата за пристапниот процес на земјите кандидатки треба да донесе Советот на Европската унија. Заменик председателот на владата Александар Николовски на средбите во Стејт департментот разговарал и со заменик помошникот државен секретар задолжен за Европа Даниел Лоутон. Се разговарало за продлабочување на политичките и економските врски. Зборувавме за паневропските коридори 8 и 10 кои што поминуваат низ Македонија и кои што се витално значајни за економијата, но и за безбедноста на нашата држава. Зборувавме и за продлабочување на соработката во следниот период. Очекуваме повторно да се активира стратешкиот диалог на кој што ќе се зборува, но и ќе се работи на заедничките предизвици кои што ги имаат двете држави. Тука е секако и трговскиот договор кој што треба да овозможи многу повеќе бизнис, многу повеќе трговија помеѓу двете држави. СДСМ велат будно ќе ја следат работата на новиот јавен обвинител. Премиерот вели не го познава лично Ненад Савески, а правниците имаат големи очекувања. Предлогот на владата наскоро ќе се најде пред пратениците. Михајло Видимлиски.
Во следните денови се очекува владата и формално предлогот судијата Ненад Савески да биде нов републички јавен обвинител да го достави до собранието. Откако ќе го добијат во собрание, ќе се одлучи кога ќе биде ставен на дневен ред пред пратениците. Премиерот Христијан Мицкоски околу одлуката рече дека била донесена по анализа на биографиите на кандидатите и заклучоците на Советот на јавните обвинители. За Савески рече дека не го познава лично, но според него тоа е соодветно решение за нов државен јавен обвинител. Јас лично не го познавам Ненад Савески, но од она кое што можев да го видам од неговата биографија, но и од распрашувањето, цениме дека би можел да биде добар, односно да не речам одличен нов државен јавен обвинител. Ненад Савески е судија во кривична материја од организиран криминал во Скопскиот кривичен суд. Пред да биде избран за судија, работел и како обвинител во Основното јавно обвинителство Скопје и Основното јавно обвинителство Гостивар. Поседува експертски и меѓународни ангажмани, бил член на работни групи за судски и законски реформи. Дел од правниците кои ги контактиравме имаат големи очекувања од Савески како државен обвинител. Адвокатот Јанаки Митровски вели дека тој ќе се соочи со две крупни задачи: да обезбеди финансиска независност на јавното обвинителство и да нема партиско-политички влијанија. Објективно не може да му се закачат партиски припадности, блискости за оваа или онаа гарнитура на колегата Савески, и она што е исклучително важно е што барем до сега бил исклучително гласен за приликите и неприликите во македонското правосудство. Јасно и гласно го кажувал своето мислење и е прилично уникатен, не знам за друг таков пример на судија во Македонија, што е секако позитивно. Од опозицијската СДСМ пак вела дека според професионалниот профил на Савески се работи за човек со долгогодишно искуство. Но клучното прашање според нив е дали новиот јавен обвинител ќе постапува независно и професионално или под диктат на владата. СДСМ и граѓаните внимателно и будно ќе ја следиме неговата работа, токму по тоа дали ќе има храброст да се спротистави на притисоците и да постапува професионално, дури и кога станува збор за случаи кои водат до власта, велат од партијата. Новиот државен обвинител во собранието се избира со 61 глас за. Намалена е казната за жената што смртно го пригази Слободан Ангеловски во 2022 година на пешачки кај МНТ со брзина поголема од дозволената. На повтореното судење е осудена на 2,5 години затвор. Семејството е револтирано. Дејан Трајковски. И 6 месеци. За 6 месеци е намалена казната што на повтореното судење ја доби Гордана Филиповиќ, која пред 4 години на пешачки премин смртно го прегази 76 годишниот Слободан Ангеловски, додека возела со брзина поголема од дозволената, не сопрела на пешачкиот, иако возила во другите две ленти биле застанати. Според сведочењата пред судот, таа во моментот на несреќата зборувала и на мобилен телефон. Судиката Лидија Петровска за ублажената казна вели дека ја донела поради како што наведе доброто поведение на Филиповиќ за време на судењето, како и изразеното жалење од нејзина страна, а санкцијата, која е помало од законскиот минимум од 4 години затвор, смета дека треба да биде памет за сите во сообраќајот. Опасноста на која што не реагирала не била абстрактна и далечна, туку конкретна и лесно препознатлива. Запрените возила биле доволно јасен сигнал за секој учесник во сообраќајот. Семејството на Ангеловски пресудата е оцени како срамна и изрази максимална разочараност од судот во земјава. Право на жалба како оштетени немаат, но очекуваат дека обвинителството ќе го стори тоа. Од и обвинителката Сања Бурјаковска изрази незадоволство од одлуката. Филиповиќ имала забрана за возење од 4 години кога го прегазила Ангеловски и не смеела да вози, вели неговиот син. Судство во Македонија не на 2%, на минус 20% е дојдено. Многу шокантна пресуда, многу некоректна пресуда. Јас би ја нарекол серијски прекршител на сообраќајните правила, затоа што не е нормално вие да имате 4 годишна забрана за управување со возило, при тоа да не ја впишете. Бранителот на обвинетата Филиповиќ, која во првостепената пресуда доби 5 годишна забрана за возење, смета дека затворската казна е висока и дека кај неа нема умисла, и тој најавува дека ќе обжали пресудата. Обвинетата ова кривично дело не го сторила со умисла, туку се работи за класично небрежно дело на кое нешто упатуваат и
ставовите и правната пракса низ пресудите на Врховниот суд. Во изминативе неколку години имаш уште неколку судски пресуди за прегазување на пешак кои предизвикаа бурни реакции од семејствата, а меѓу нив се 2-годишната затворска казна за Менсур Пајазити од Тетово, која прегази Теодора Ристовска, а 3 години доби Јордан Ѓоргиев, кој со возило ја усмрти Викторија Николова кај Ситимол. Во пресрет на едногодишнината од трагедијата во дискотеката во Кочани, в сабота на 14 март ќе се одржи меѓународната конференција Институционални и клинички аспекти и решенија по пожарот во Кочани, една година потоа, на која ќе присуствуваат представници на институциите, здравствени експерти, меѓународни организации и хуманитарни партнери. Конференцијата, на која ќе има лекари и медицински персонал од 37 земји кои излегоа во пресрет за лекување на настраданите во пожарот, а целта е да се направи сеопфатна анализа на одговорот на трагедијата од првична интервенција и спасување животи до долгорочниот третман, рехабилитацијата и системските решенија за иднината, соопшти портпаролката на владата Марија Митева. Ќе зборуваме како од искуство се стигнува до нови решенија за улогата на заедницата, институциите, но и за научените лекции. Ќе се дискутира за болничките капацитети во услови на криза, европските стандарди, како и за улогата на хуманитарните организации и се разбира несебичната поддршка од страна на заедницата. И за крај на завршната сесија ќе се презентираат идните решенија и системски чекори кои ги превземаат институциите. Почитувани граѓани, една година по трагедијата владата останува доследна на ветувањето дека поддршката за жртвите, повредените, нивните семејства, но и за здравствениот систем нема да биде еднократна, туку континуирана и системска. Синдикатот на културата со кривична пријава за министерот. Љутков вели, тврдењата за злоупотреби се неосновани, а синдикатот барал незаконска пресметка на платите. За ова Сања Трајковска Ставров. Платите на вработените во културата во правен лавиринт. Синдикатот со поднесување на кривична пријава против министерот Зоран Љутков и сите директори тврди дека тие уште пред една година ја злоупотребиле функцијата и не им дале соодветно покачување на плата на вработените по два основа: гранковиот договор што е застарен и од 2019 и општиот за јавен сектор од 2023. Министерот пак смета дека не направил ништо спротивно на законот и по насоки од влада се креирало пресметка на плата, бидејќи не можело култура да одстапува со платите и основицата од останатите државни сектори. Синдикатот обвини дека министерот не сакал диалог. Љутков пак дека тие, синдикалните представници, не сакале да седнат на маса. Министерот, кој до вчера беше дел од синдикалната борба за работнички права, денес е символ на нивното кршење. Министерот Љутков направи нешто што во правна држава не смееше да се направи. Со насоки пратени по мејл и упатство што сам го изготви и сам го потпиша, се обиде да ги подкопа правата на вработените во културата и да ги девалвира колективните договори. Упатство или мејл не е закон, а министер не е над закон. Кога функцијата ќе удри во глава, тогаш законот мора да приземји. Од синдикатот посочија дека платите во културата во најголем дел се на ниво на просечната. Министерот пак јавно излезе со спротивно тврдење дека уметниците се соодветно вреднувани, а посочи и дека досега требало да биде склучен нов колективен договор за култура со кој би се зголемиле правата на работниците. Ако нето плата за највисоко работно место, според пресметките на синдикатот изнесуваше 84.896 денари, според пресметките на Министерството и усогласувањето, ваквата пресметка на нето плата изнесува 83.563 денари, тоест разликата е од 1.333 денари. Дали е во ред одредени групи да бараат поволности, што не би важеле за сите вработени во културата? Дали е оправдано да се инсистира на решенија што би значеле привилегии за едни, а исклучување на други? Синдикатот тврди дека од 800 тужби од вработените, 8 се правосилни и со тоа се дефинира точната пресметка. Љутков пак вели дека не се правосилни бидејќи Министерството ги спори. Од синдикатот одуставен барале поништување на упатството за пресметка.
Ману денеска одржа редовно годишно собрание. Првиот човек на Ману, академикот Живко Попов, се осврна на проблемот со партизацијата на институциите, особено како што вели во правосудството, што понатаму ја прави државата нефункционална. Нашето општество се уште е со генерална партизација на институциите, посебно видлива во јавната администрација, но и во другите државни институции кои треба да бидат независни. И за жал, ваквата ситуација ќе потрае, бидејќи не е лесно да биде вратена на нормала. Партизацијата на општеството за жал доведе и до нефункционален правосуден систем, со минимална доверба на граѓаните и перманентна критика во извештаите на Европската Унија за напредокот на потребните реформи. Еврејската заедница во Македонија и Фондот на Холокаустот на евреите од Македонија одбележува 83 годишнината од депортацијата на над 7000 македонски евреи во логорот Треблинка. Елизабета Дамјановска-Спасеновска. Македонија се сеќава на една од најмрачните страници од човечката историја. Холокаустот кој однесе над 7000 македонски евреи во смрт. Денеска, 83 години подоцна, од монополот во кој биле затварани евреите, беше испратена порака дека Холокаустот не е само дел од едно трагично минато, туку опомена дека омразата и антисемитизмот не смеат да се повторат никогаш повеќе. Во меморијалниот простор на музеот Треблинка, каде што пепелта на илјадници луѓе измешана со земја и каде се поставени камени обележја со имиња на земјите од каде што биле донесени жртвите, меѓу нив и каменот со надпис Македонија, денес се оспорува тој камен. Се бара негово преименување или отстранување поради политичките спорови и внесување на дневна политика во масовна гробница. Премиерот Христијан Мицкоски изјави дека еврејската заедница оставила неизбришлива трага во културата, образованието, стопанството и општествениот живот во Македонија, а споменот на депортираните евреи, како што рече, треба да биде вечен. Со нивното исчезнување изгубивме голем дел од нашата душа. Свежо цвеќе пред споменикот на загинатите евреи положи и германската амбасадорка Петра Дрекслер. Битолчанецот Здравко Шами е единствениот наследник на семејството, кој сведочи за ужасот со кој се соочиле сите негови блиски за време на војната. Во таа трагедија јас и моите браќа останавме без целата останата фамилија, никој не преживеа освен таткото. И он преживеа единствено затоа што беше во бугарскиот фашистички затвор во Варна. Мени е завет, моја тетка Жени Лебело оставила time што она иначе историчарка и пуно е книга написала о евреима бивше Југославије, али прва книга коju je написала je baš посветила македонским евреима, jer je to најстрашнiji и број и догаѓај. Во меморијалниот комплекс Треблинка во Полска, вчера председателката Гордана Силјановска-Давкова положи венец и оддаде почит на загинатите македонски евреи. Уште 153 македонски државјани кои се наоѓаат во Саудиска Арабија, Кувајт и Бахрейн побарале евакуација. Денеска се враќаат од Ријад. Синоќа пак со лет од Дубај во Скопје пристигна уште 150 патници, од кои 125 македонски државјани. Јордан Чосветановски. До сега 307 лица, најголем дел македонски државјани, се евакуирани во земјава со организираните евакуацијски летови од страна на владата по војните дејствија на Блискиот Исток, како што соопштија од Министерството за надворешни работи. Вечерва се очекува трета група на граѓани од земјава и регионот да пристигнат од Ријад во Приштина, пошто доцна во ноќта со автобус ке дојдат во Македонија. Имајќи предвид дека нашата земја нема склучено договор за воздушен сообраќај со Кралството Саудиска Арабија, предвидено е авионот да слета на аеродромот во Приштина, пошто ќе биде организиран превоз за патниците до Скопје. Соопшти од МНР. За евакуацијата од Ријад се пријавени 153 патници, најмногу 96 од Катар, 33 од Кувајт, 15 од Бахрейн и 9 од Саудиска Арабија. Синоќа пак пристигна втората група на евакуирани државјани од Обединетите Арапски Емирати, вкупно 150, од кои 125 од Македонија, а останатите главно од соседството.
Дел од нашите граѓани изјавија дека ситуацијата во кризниот регион полека се смирува, иако војните действија се уште се во тек. Таму не се приметува, некој дел не ни се познава дека има гранати, не се слушат, ама има. Се надеваме дека и ќе се смири малце ситуацијата. Имаше така мали турбуленции, али добро беше, мирно е. И сега е мирно, добро е. Ќе поседам па таму на есен пак ќе одам кај нив. Првиот ден саботата, тоа беше се случува многу експлозии јаки така во не се ни гледа, само се слуша и се примети некоја парче од саботата до денеска не се слушаше скоро ништо, само авиони и тоа е тоа. Смирено е, нема проблем, нема ништо. Таму беше туристички или работно? Туристички, да. Таму живеем. Да. Сега ќе почекате да се смири? Па најверојатно да, ќе видиме како ќе се одвиваат настаните. Од МНР неодамна објавија дека евакуацијата на македонските државјани од земјите од Блискиот Исток поради војните действија во Иран чини 60 милиони денари или околу 1 милион евра. Останете со програмата на Канал 5, а ние се гледаме во вечерните вести. Пријатно!